Вели, апелациониот суд донесе одлука за ослободување на Шабан Салиу, поранешниот директор на ДЗС и притворен министер без ресор, кој беше еден од осомничените во случајот со трагичниот пожар во Кочани. Како што изјави неговиот адвокат Шенај Османов за Рома Ньюс, судот оценил дека нема сомнение за негова понатамошна инволвираност во истрагата која води обвинителството, пренесува сајтот. Судот оценил дека нема услови за продолжување на притворот, но на Салиу му изречил мерки за претпазливост, вклучувајќи одземање на патна исправа, редовно јавување кај надлежните органи. Е, сега, Салиу од утре се враќа на своето работно место. Како директор на Заштитна дирекција за заштита и спасување, која што била одговорна своевремено да провери таму дали има хидранти, мигранти, ти реков ми рече, дали има безбедносни, дали е безбедносно сигурен објектот, не проверил, бил у списокот таму, у тефтерчето кај Деко, притворен бил малце и сега од утре службена кола, канцеларија во влада, секретарка, службен телефон, државна плата. Те така? Ете тоа што прави владата за Кочани. Не само владата. И народот исто. И народот, сите ние. Многу загрижени ваму таму, греота, а у сабота, па дојдете.